Голем шумски пожар беснее во Штип во местноста позната како Кумлак. Горат неколку хектари нискостеблеста шума. Пожарот се движи од Новакова кон Струмина чешма, а во опасност беа доведени викендиците и друг имот на граѓаните, поради што тие беа повикани на итна евакуација. Станува збор за исклучително тежок и непристапен терен, што на пожарникарите дополнително им ја комплицира работата. Иако екипа на Телевизија Стар беше на посочената локација, поради непристапноста на теренот не успеавме до пожарот ниту да се доближиме. Кумлакот не беше единственото место во Штип каде што денес беснееше пожар. Голем оган имаше и меѓу населбата Сењак и стариот диспанзер во непосредна близина на првите згради. Пожарот е малку на поголем простор. Излезена е цела единица тука на терен. Брзата интервенција на пожарникарите спречи пожарот да се прошири на зградите и бараките, но очевидци тврдат дека ситуацијата воопшто не била наивна. До тука доваѓаше огино, пламено. Толку од мене. Малку ќе гореше на жената куќата и јас зема тука малку прсна, тен ќе гореше наваму, цело бајр гори и на салата отиде. Ќе горевме сите. Мене јатрва ми ме викал. Оди, вика, да не се гори, свади ги децата надвор. И ја искоче кога гледам огиното од тука до кај мене за малци да, за едно метро да доваѓаш. Дури сум плачал ја дека мислив ќе останам надвор. Претпоставка е дека двата пожара се резултат на човечко невнимание, па затоа се апелира на исклучителна внимателност и одговорност. Во спротивно, последиците можат да бидат и фатални.